Драги лото пријатели, добра ви вечер и добре ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 20 милиони денари, а тоа претворено во евра е над 325.000 евра. Па ви посакувам среќа на сите вас кои што сте дел од ова вечерашно лото издание. Да се надеваме на најдоброто, на освојувањето на нашата главна премија, нашата седумка вредна над 325.000 евра. Пред да започнеме со извлекувањето, да ги поздравиме членовите на комисијата кои што се тука за да се погрижат за регуларноста на двете вечерашни игри. Добро вечер за вас. Добре ни дојдовте во нашето среќно студио. Како што можете да видите, господја Елена Стојмановска Тортевска е вечерва во улога на претседател. Па Елена, она стандардно прашање на самиот почеток, дали е се во најдобар ред? Така, се е подготвено, може да започне ова извлекување. Ви благодарам многу. Ве оставам да ги надгледувате двете вечерашни извлекувања, играта Лото и играта Џокер, а вие, драги мои, подгответе се во својот дом, започнуваме веднаш по краткиот џингл. Ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 39-то коло е 3.071.700 денари. Како што гледате, имаме 102.390 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1.535.850 денари, а фондот за седумка е над 20.260.000 денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Како ќе го започнеме ова 39-то коло по ред, односно кој ќе биде првиот извлечен лото број? Заокружете го најпрво бројот 18. Првиот лото број е бројот 18. Ето, започнавме со бројот 18, а на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. 18 па 33, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот број. Следниот извлечен број е бројот 11. Го извлековме бројот 11. Ќе потсетам уште еднаш, играта за седумка вредна над 325.000 евра, над 20 милиони денари. Во меѓувреме го извлековме и следниот број, тоа е бројот 7, заокружете го бројот 7. И овој број ни донесе добивки со четири погодоци, 56 четворки. Четворката носи 300 денари, тоа добро го знаете, доколку сте наш редовен играч. Веќе го извлековме и следниот број, драги лото пријатели, заокружете го бројот 34. Така, го извлековме бројот 34, имаме добивки со пет погодоци, сега за сега две петки, многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број, да видиме каква промена ќе направи во однос на добивките. Во исчекување сме на шестиот број, а шестиот број за вечерва е бројот 10. Го извлековме бројот 10, овој број ни донесе многу петки, 15 петки и навистина голем број на добивки со четири погодоци. Добивка со шест погодоци сѐ уште немаме. Ова е последниот број за вечерва, тоа е бројот 4. Да видиме што овој број ќе ни донесе. Значи, запишете го бројот 4 и овој број ни донесе две шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 18, 33, 11, 7, 34, 10 и бројот 4. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 7, 10, 11, 18, 33 и бројот 34. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, две шестки со вредност од 170.933 денари. Честитки. Со пет погодоци имаме 83 добивки со вредност од 2746 денари и со четири погодоци имаме 1321 добивка со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 20 милиони 600 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што не се најдоа на нашата среќна листа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што, нели, само оној кој игра, тој и добива. Пред да продолжиме со втората игра Џокер, имаме една среќна вест, ни доаѓа од нашата Инстант лотарија. Имаме добитник на 500.000 денари од Инстант лозот Макси Златна рипка. Станува збор за Благица Миловска од Виница. За себе вели дека е редовен играч на Инстант лотарија, не пропушта коло без да ги уплати своите среќни лото броеви. 500.000 денари е досега нејзина најголема остварена добивка, но не и единствена. Добитниот лоз, драги мои, е купен во продажното место Ви Вардар во Виница, а добивката е потврдена и исплатена во регионалната благајна на Државна лотарија во Кочани. Поздрав и честитки до оваа наша среќна добитничка на 500.000 денари од Инстант лозот Макси Златна рипка. Не заборавајте дека со овој Инстант лоз можете да станете добитник на 1 милион денари, толку изнесува она главна премија. Па ајде во продолжение да го погледнеме оној прилог кој што е поврзан и, односно, се однесува на нашата Инстант лотарија и на нашите Инстант лозови, па видете што сѐ може да освоите доколку ги гребете Инстант лозовите на Државна лотарија. Инстант лотаријата на Државна лотарија е одлична можност за секој што сака да освои добивка и веднаш да ја однесе дома. Државна лотарија постојано ја збогатува понудата на инстант лозови. Одбери ја твојата инстант среќа, која може да ти донесе парична добивка. Забавувај се и освежи го својот буџет со инстант лозот Фрути, кој ти нуди 400.000 денари. Инстант лозот Мега милионер е најбогатиот инстант лоз од понудата на Државна лотарија, со премија вредна неверојатни 10 милиони денари. Инстантот Дијамант е еден од најомилените инстант лозови на нашите играчи, со добивки до 300.000 денари. Како и досега, Златната рипка остварува до три желби или, во случај на нашиот инстант лоз, рипката носи до три шанси за добивка. Улови Макси Златна рипка и доби 1 милион денари. Инстантот Бинго ти носи шест шанси за добивка и можност да ја освоиш главната премија од 600.000 денари. Следи ги стрелките на мапата и пронајди го скриеното богатство кое може да те одведе до 1 милион денари. Повеќе инстант лозови, поголеми шанси за добивка. Греби и доби. Греби и доби. Побарај го својот инстант лоз во најблиското продажно место на Државна лотарија и стани добитник на некоја фантастична премија. А сега, драги мои, стигнавме до втората игра Џокер. Да го погледнеме оној краток џингл и потоа да видиме колку изнесува вечерва премијата на Џокерот. Можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки, се разбира, вечерашната премија на Џокерот. Ова 39-то коло ни носи уплата од 444.450 денари. Фондот на добивки е 222.225 денари, а вечерва нашата Џокер премија изнесува над 1 милион 270 илјади денари. Извлекувањето може да започне, сѐ е подготвено, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши, а ова е вечерашната Џокер комбинација. За почеток, запишете го бројот 5. Потоа запишете 0. Па запишете го бројот 6. Па 0. Претпоследниот број е бројот 5. И како за крај запишете 0. Интересна џокер комбинација. 50 60 50 или 50 60 50. Да видиме што ни донесе оваа комбинација. Доколку ни е подготвен и официјалниот извештај, можеме веднаш да се информираме. Како што можете да видите, шестка нема, ниту пак петка, но погледнете, со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 5001 денар. Со три погодоци имаме 26 добивки со вредност од 1154 денари. Со два погодока имаме 246 добивки со вредност од 122 денари и со еден погодок имаме 2407 добивки со утешна вредност од 30 денари. Во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува 1 307 000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата, бидете во игра постојано, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Довидување.